Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе готвиме заедно со Невена, готвач член на нашата веб страница. Невена ќе подготви еден од незините најпопуларни рецепти, сахер торта. Најпрво да ги погледнеме состојките. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано округла тава од 26 см и сад за сос. Основата на оваа торта е подготовката на пандишпанот. Стопете го чоколадото на пареа. Отделете ги жолчките од белките. Белките изматете ги пенесто со прстофат сол и оставете ги настрана. Во друг сад матете ги путерот, шеќерот и ванилата. Додавајте ги жолчките една по една и постојано матете додека не се добие изедначена смеса. Додадете го оладеното стопено чоколадо и матете убаво да се спојат сите состојки. Додадете ги белките во чоколадната смеса и измешајте ги со лесни движења. Додадете го брашното со прашокот за пециво и повторно измешајте да се добие изедначена смеса. Истурете ја во округлата тава од 26 см која сте ја премачкале со путер. Печете ја во загрејана рерна на 175 степени, 45 минути или кога чепкалката ќе излезе сува. Печената торта оставете ја да се лади во тавата 15 минути, потоа извадете ја и оставете ја целосно да се излади. Потоа поделете ја хоризонтално на половина. Загрејте го мармаладот и премачкајте ја првата половина, ставете ја другата половина и премачкајте ја целата торта. Оставете ја во фрижидер половина час да се зацврсти мармаладот. За подготовка на глазурата, чоколадото стопете го на пареа со маслото, па премачкајте ја целата торта. Оставете ја да се зацврсти глазурата, па сервирајте. За оригинално представување на оваа торта, врз изладената глазура подпишете го името на сахер тортата со готварски шприц или хартија. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.